Премиерот Христијан Мицковски денеска обвини дека наводно имало обид за подкуп кон него, но не даде никакви конкретни информации кој се обидел да го подкупи. Рече само дека одделни центри на СДСМ и ДУИ се вознемирени, со што директно ги посочи за вмешаност во криминал, за кој рече дека испраќа порака дека времето на криминалните политичари завршило. Гледам поедени центри на влијание како се вознемирени. А вознемирени се затоа што ова е стар тендер, јавна набавка која што е водела претходната влада на СДСМ и ДУИ. И јас одлучив со јавност да се борам против криминалот и корупцијата, и затоа ја дадов таа изјава. И тоа е порака дека времето на криминалците во политиката заврши. Иако Мицковски вчера, кога соопшти дека се обиделе да го подкупат, рече дека случајот е предаден до надлежните институции, сепак од јавното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, за ТВ-21 одговорија дека такво нешто нема доставено до нив. До овој момент нема таква пријава во основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција. Обвинувањата за подкупот инако се однесуваат на изведбата на железничката пруга кон Бугарија, што е дел од коридорот 8, а кој е дел од стратешкиот проект на Европската унија. Мицковски рече дека не може да стави подпис на проект, да потроши половина милиарда за проект кој завршува на половина тунел на слепа улица, со што јасно става на знаење дека овој проект го замрзнува.